Ова е Абедин Адилио Тетова, на 25 години е сточар. Никогаш имал 1500 грла стока, но сега има за 90% помалку, околу 150 грла. Причината за ова вели дека е доцнењето на субвенциите од страна на Министерството за земјоделство. Тоа субвенционет, ја не те лишуен, ја ма се лишуен хич. Се, најбон веше си магарит, по ни ми е рож, ни пунтор. Ай ce verișa nu că din cât pun. Cu de mari mne. Cu ne rog nu kimi. Tardu nacion met mbetme. Rima a nu cu frate venea me kit Macedonin me pare me thas. E cion pa ușal rimon. Cu de mari mne ti pagui ma to. Ska. Se ne nu kimi tardu na cu gion. Po plus ca one blictoris. Unë me ndoj qasje në një tre vjetë jom i fort, jom të shku ketë të posh, e në mode hiqen për kësaj pune. Пред неколку дена од Министерството за земјоделство рекоа дека исплатиле поголем дел од субвенциите за земјоделците. Се известуваат сточарите дека Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој изврши исплата на директни плаќања од Програмата за финансиска поддршка во земјоделството во 2024 година за обележани женски говеда, овци и кози. Вкупната исплата е 283,4 милиони денари за вкупно 9623 сточари. Корисници на субвенции за евидентирани женски грла добиток се сметаат земјоделските единици кои имаат регистрирано женски грла, а кои на денот на поднесувањето на барањето наполниле 12 месеци. Финансиската поддршка за оваа мерка е 76 милиони денари за 6342 корисници. Но според Абедин цената на храната е многу висока, додека чувањето добиток во овој момент е многу тешко, бидејќи според него ако овцата нема доволно храна, не дава млеко во големи количини. Тој ден, у неком ничин е 50 цопа, 50 тона дрив дуе тан. Ниделе е ка нормале, та е течинјен никил дрив се рен мажом шел, се венди нук на бон неве енгушто. Ка оне четер, бала дуе тки е заире, ту фуку шмер. Сега е период кога стоката се размножува, а сточарите очекуваат во месец мај да ги продадат јагнињата. Тие ќе бидат во загуба доколку минималната цена за килограм јагне не изнесува 350 денари.